Сакам значи да потенцирам кога што кажа мојата колешка од претходно дека ова движење е сосема тотално надпартиски и единствена наша партиска книжка е нашиот индекс. Тоа значи да повикуваме да нема апсолутно никакви покажувања, никакви символи, на партиски символи, национални символи, бидејќи тоа сметаме дека ќе предизвика контроверзност и негативен, ќе се свати пленумот во многу негативна конотација, како што до сега не брендира дека сме од многу различни партии и така натаму, што дефинитивно се оградуваме од сите партиски влијанија. Дали имате некакви барања за некакви разговори со одени кои минато па дали ќе се на тоа маса да разговарате или дефинитивно само се против државниот испит и тоа е? Ние сме, значи, дефинитивно сме за да се затворена дебата со министерот, бидејќи сметаме дека ние студентите не сме воопшто контактирани, ниту не се бара нашиот глас кога станува збор за овие државни промени кои што не засегаат апсолутно студентот посебно. Така да остануваме секогаш отворени за разговор, но остатокот е до министерот, како што он ќе реши. Што долго помине предлогот, најверојатно ќе помине за државен испит на влади на седмица, како што не е министерот? Ништо доколку помине, ние остануваме силни со нашата кауза, продолжуваме да се бориме и ќе видиме натаму што ќе се случува. Ќе чекаме да видиме веста што ќе донесе. Тоа. Се дистанцирате од политиката? Се дистанцираме. Дали ваквите обвинувања според вас се тенденциозни за да ви се намали значењето воопшто на вашето движење, да го наречам? Апсолутно, апсолутно. Значи, продолжуваме ние и ќе продолжиме да се оградуваме од секакви партиски влијанија. Остануваме на тоа дека ние дека оваа иницијатива е чисто студентска и значи сите сме тука како студенти без разлика кој во која организација, партија, религија, етнос припаѓа. Значи, тука сме чисто за подобрување на високото образование и ќе се оградуваме и понатаму од такви алегации. Дали мислите дека се тоа сака да го намалат значењето? Да, апсолутно, апсолутно сака, да.